Од еден запуштен центар сме во костур, костурот на идните апартмани, кои овде ќе никнат, а градоначалникот Митко Јанчев ги вети во изборната програма негова, сега ги реализира. Градоначалниче, една по една ги реализирате сите ваши активности. Овде сакате да ги заштитите оние кои се избркани од дома или се по сила на нештата осамени. Така, ова е ветена предизборен проект, кој што еве сега го остваруваме и за некои два месеци ќе биде во фаза на активност, односно во употреба. Шест апартмани, комплетни, со дневен престој, спална соба, трпезарија и тоалети. Ќе бидат комплетно опремени. Од телевизор па до сите потреби внатре, како до семејство, и ќе се користат заедно со Црвениот крст во делот на луѓе од ранливи категории, луѓе при семејни насилства, не дај Боже, погодени луѓе од поплави, пожар, елементарни непогоди и да ги згрижуваме тука времено. Така да критериумите за згрижување може да бидат и индивидуални и семејно да се згрижуваат луѓето. Во овие шест апартмани, шест апартмани се по отприлика 25 до 30 метри квадратни. Целокупната инвестиција е околу 6,5 милиона денари, каде што заеднички со Бирото за регионален развој ние партиципираме 65%, они партиципираат 35% во овој развоен проект и мислам дека сме меѓу ретките општини каде што ќе имаме еден ваков центар за да луѓето се може да се сместат и згрижат кога им е најтешко во животот. Така е. А до вас, претседателе на совет, доаѓаат таквите моменти кога на човек му е тешко и бараат помош во пари, понекогаш и во сместување. Сега ќе има можност овде да се сместат. Да. Прво, голема благодарност и едно голема пофалба за градоначалникот и за раководителот на Црвен крст Кавадарци за експедитивноста после немилиот настан со просториите на Црвен крст. Еве, за прв пат сме тука, едно велелепно, одлично издание, каде што се надевам дека Црвениот крст и во идно време ќе продолжи со трендот на општествена одговорност и креирање на навики кои се многу препознатливи и општо прифатени од нашето население. Исто така, овие шест апартмани и во наредниот период итекако ќе му бидат од помош на кавадарчани. Точно, се слагам со вас, до Советот на општина Кавадарци и до самата општина имаат потреба лицата, точно во определени немили настани, при пожари, семејни насилства, при одредени непријатни ситуации да бидат сместени во вакви простори. Еден куриозитет е тоа што ние сме едни од ретките општини во нашата држава кои може да му го понудиме тоа на нашите граѓани, меѓутоа, бидејќи Советот на општина Кавадарци и градоначалникот господинот Митко Јанчев и во нивната изборна кампања и во нашата изборна кампања се заложивме дека наш приоритет е граѓанинот на општина Кавадарци на прво место, продолжуваме во тој тренд и се надеваме дека нивната обврска е наша голема одговорност. Ново од кабелскиот оператор Инел. Најдобриот интернет, што туку стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата. Мислиме на тебе. Изворска.